На 18, 19 и 20 октомври во Центарот за култура Бели Мугри ќе биде прикажан филмот «Медена земја», најнаградуваниот македонски документарец и годинешниот македонски кандидат за Оскар. «Медена земја» е потрасен документарец за начин на живот што исчезнува. Документарец кој освои три награди на годинешниот Sundance благородно потикнува од коекзистирање за животот во деликатна рамнотежа со природата. Филмот досега освои 18 меѓународни награди, учествуваше на повеќе од 50 светски филмски фестивали и е во трка за најдобар документарец на европски филмски награди. Земи половина од медот, половина остави на пчелите. По ова правило за баланс со природата се води Атидже, последната жена одгледувач на диви пчели во Европа, која живее сама со својата мајка во Централна Македонија. Но кога во незиното соседство ќе се досели номадско семејство пчелари, таа се соочува со сериозен предизвик да ги спаси пчелите и да ја зачува природната рамнотежа на земјата. Ако еден го прекраши правилото, сите ја плаќаат цената. Режисери на филмот се Љубо Стефанов и Тамара Котевска. Цената на билетот е 100 денари.